Сметам дека е добро граѓаните да знаат што се случува и на кој начин се спроведува власта, а инаку сите не вознемируваат снимките, тоа е исто така факт, меѓутоа уште повознемирувачки би било да не знаеш дека нешто лошо ти се случува зад грб или со луѓе со кои што комуницираш, мислиш дека добро ти мислат, а да прават нешто друго. Мислам дека сѐ нас е земено, кога ќе се расчисти оваа ситуација по едни нови предвремени избори, дека ќе излеземе како добитници сите во Македонија, затоа што ќе добие демократијата, ќе добијат граѓаните. Во овој период, всушност, уште и пред бомбите, ние во Македонија имаме едно силно граѓанско раздвижување и разбудување. Тоа го почнаа студентите, како и што им доликува, професорите, средношколците, културните работници, разни категории граѓани кои што изразија незадоволство од разни политики. И токму таа граѓанска разбудена свест е она што е здраво, затоа што таа граѓанска свест прва и реагираше кога се слушнаа опозиционите бомби. И токму таа граѓанска свест ќе биде контролор на било која влада. И истата партија повторно да формира влада по нови избори, повторно ќе биде контролирана, било да е сегашнава позиција или опозиција да